Секторот за компјутерски криминал при Бирото за јавна безбедност и Министерство за внатрешни работи во координација со одсеците за компјутерски криминал при СВР Битола, СВР Охрид и СВР Струмица спроведува координирана операција на територија на Република Македонија. Оттаму посочија дека во рамки на операцијата се вршат претреси на вкупно седум локации во насока на обезбедување докази за кривично дело, производство и дистрибуција на, знаете што. За едно лице кај кое се врши претрес е Борче Костевски од Струга. Постојат информации дека е претседател на бугарското здружение Струмичка петорка, водител на подкаст со име Б2 канал Почетна пресметка, лоциран во Скопје. Исто така, Борче Костовски се поврзува и со лицето Виктор Стојанов, претседател на Бугарската фондација Македонија, кој има забрана за влез во Македонија. Значи, он демантира дека има таква некаква поврзаност со темата поради која што му се одземени компјутерските уреди. Сега го слушав видеото, практично видеото е тоа демантот дека нема ништо, јас сум чисто ова. Не можам ниту да поверувам на приказката дека ова е местенка за да се згасне каналот. У тоа не можам да поверувам. Од проста причина што каналот прво треба да генерира голема гледаност, да предизвикува јавен интерес и да има посериозно општествено влијание, за да има потреба државата се брани или власта да се брани од такви канали. Со тоа што во оваа акција се опфатени повеќе луѓе од повеќе градови на повеќе подрачја, не гледам зашто некој би ги местел овие луѓе од каналов. Мислам, заради политика. Не гледам зошто би ги местел.